Глобализацијата и процесите кои таа ги создава во изминатите две децении предизвикаа сериозни поместувања на работоспособното население, особено од неразвиениот или помалку развиениот свет, кон државите со подобри економии и стандарди на живеење. Состапувањето во сила на мерката на Европската Унија со која и новите нејзини членки ги стекнуваат сите права по основ на вработување, која се применува од 1. јануари, се очекува нов силен импулс во правец на миграционите процеси. За нас особено интересни се случувањата во соседна Бугарија, бидејќи 30.000 граѓани од Источна Македонија веќе имаат двојни, односно бугарски државјанства, како предуслов за пречекорување на прагот на Европската Унија. Кај младите кои се стекнале со пасош или лична карта од источниот сосед, со доза на задоволство се коментира дека сега се рамноправни граѓани со унија од Германија, Италија, Франција и дека нема пречки таму да ја побараат подобрата иднина. Дали оваа рамноправност по однос на правата за работа ќе значи дополнителна инјекција за нови аплицирања за бугарски пасоши, ќе покажат наредните месеци. Меѓутоа, во неофицијални кругови веќе се коментира за зголемен интерес. Дури има случаи родители да ги потикнуваат децата и да го финансираат аплицирањето уште додека се малолетни, односно незавршени средношколци, за кога ќе завршат да не губат време и да фатат ред во возот за Европа. Нашата држава засега нема стратегија како да се справи со оваа појава на масовна миграција, како што тоа го немаат ниту поголемите бивши социјалистички земји, Бугарија, Романија, Србија и други. Практично на глобалните процеси никој не може да им се спротивстави со драстични мерки, па затоа станува единствената можност преку домашни и странски инвестиции да се отворат нови работни места и паралелно со економскиот развој да се создадат услови кои работоспособното население ќе го мотивираат да остане во своето родно место или